А промените кои што ги гледам кај своите менторирани лица, за пример би зела една менторирана лице, прекрасна млада девојка, а на почетокот кога доаѓаше беше многу затворена, некомуникативна и многу одсечна во одговорите. Со текот на менторскиот процес низ кој што поминувавме, промените кои што се јавија кај неа беа многу очигледни, од типот поотворено разговара, појасно комуницира, во држењето на телото, движењето и начинот на размислувањето беше клучен момент таа да оствари големи резултати и сега веќе е успешно вработена. Проактивност кај една од менторираните лица забележав во моментот кога од почетокот на средбите беше стриктно насочена кон една професија која што сака да ја работи и не прифаќаше отстапки од тоа. Меѓутоа, со текот на времето, таа сама почна да гледа огласи, сама почна да аплицира и се согласи да се вработи на една друга позиција, а не да биде стриктно кон тоа што го сакаше на почетокот.